Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство соопшти дека се изготвени решенијата за исплата на 544 овоштари во висина од 28 милиони денари. Производителите ќе ги добијат парите на почетокот на следната недела. Ги информираме и останатите земјоделци дека освен за овоштарство, изготвени се и решенијата за исплата на субвенции за лозарство и за штетите од невремето во општината Газибаба. Исплата и на овие субвенции ќе биде на почетокот на следната недела, соопшти Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Од Министерството истакнува дека се свесни за состојбите во кои се наоѓаат овоштарите од Преспанскиот регион и дека поради тоа се прават напори да им се излезе во пресрет на земјоделците и на нивните барања. Во врска со исплатата на обештетувањето за ланските пролетни мразеви во Преспанскиот регион, Министерството соопшти дека подготвило информација која ќе се разгледува на една од следните седници на владата. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство продолжува да работи во интерес на земјоделците и земјоделското производство како важна стратешка гранка. Владата на Македонија ќе делува континуирано во делот на интервенциите и решавање на проблемите во земјоделството, тогаш кога ќе биде потребно, се посочува во соопштението од Министерството за земјоделство.